Нов живот почнуваат четворица пациенти. Еден доби ново срце, друг пациент црн дроб, а уште двајца бубрези. По вчерашната успешно извршена мултиорганска трансплантација на органи од почина донор, информираат од Министерството за здравство. Оттаму најавија дека деновево уште двајца пациенти од Универзитетската клиника за ортопедија ки имаат можност да добијат коскени ткива. Веста ја објави министерот за здравство Илир Демири, кој упати благодарност до семејството на донорот, посочувајќи дека со нивната хуманост и емпатија успеале да спасат најмалку 4 животи. Хуманата вест се совпадна и со денешното одбележување на Светскиот ден на бубрегот. Председателот на Сдруженијето Нефрон, Душко Георгиев, соопшти дека помеѓу 120 и 150 лица чекаат трансплантација на бубрег, иако, како што вели, реалната листа е многу подолга. Решението за намалувањето на листата на чекање го гледа токму во зголемување на бројот на кадаверичните трансплантации. Во отсуство на континуирана и зголемена кадаверична трансплантација, таа листа не се збогатува затоа што треба да се прават типизации и испитувања кои коштат, а имаме многу мал број на кадаверични трансплантации или имаме години кога воопшто немаме. Така, нашиот апел е, ако заживее кадаверичната трансплантација, тогаш и таа листа ќе биде зголемена. Даница Стојкова од Прилеп веќе 13 години оди на диализа, а на листата за чекање е речиси 8 години. Таа вели дека иако животот на диализа е мачен, таа има силна волја и надеж дека еден ден ќе добие нов орган и ќе му се врати на нормалниот живот. Без апаратот ние не можеме да живееме. Откако тргнуваш на диализа, се променува комплетно цел живот, како мојот, така и на моето семејство, сите се адаптира на нашиот живот. Меѓутоа е можене, да. Се надевам од кадавер дека еден ден ќе бидам трансплантирана. Според податоците на Сдруженијето Нефрон, најмладиот член на диализа има 4, а најстариот 92 години. А хроничната бубрежна болест е застапена кај 10% од населението. Најчести причини за развој на болеста се диабетот и хипертензијата. Од Министерството за здравство посочуваат дека од 2020 година до сега се трансплантирани вкупно 77 органи, 11 срца, 4 црни дроба, 38 бубрези и 24 коскени ткива.